Паралелно со изборниот караван на политичките партии, Миле Стојковски започна граѓански караван за еднакви можности, символично насловен избори 2009. Преку него Стојковски сака да влијае врз големувањето на свест и мотивацијата на инвалидизираните лица за нивно учество во политичкиот живот. Од 1 март до 10 април, Миле ќе помине 24 градови низ државата и ќе се сретне со представници на политичките партии, локалните заедници, граѓански организации, дипломатски представништва, меѓународни мисии и агенции и ќе лобира за вклучување на инвалидизираните лица во организирањето на политичкиот живот на Македонија. Ги посетивме општинските комитети на Социјалдемократскиот сојуз, на ВМРО ДПМНЕ и на ВМРО Народна партија, кои што има позитивни мислења за нашата популација, имаат своје видување, односно своје присуство во нивните програми за нашата популација, и сум благодарен што сето тоа го искажуваат не само декларативно, туку и афирмативно од нивното делување. Сум задоволен исто така од нивното забележување дека проблемот што не сме присутни во јавноста како лица со одреден физички или друг вид на хендикеп не е во нив самите, туку обратно во нас како инвалидизирани лица, кои што се уште не сме се доволно дефинирале пред себе си дека сме спремни да делуваме во овој момент заедно со останатите во обкружувањето наше. Особено важни се состаноците со самите инвалидизирани лица и нивните семејства, вели Стојковски, на кои планира да дели информативни материјали за основните гласачки права, како и за можностите за подиректно учество во изборните процеси на извршната и законодавната власт. Стојковски верува дека лобирањето кај политичките актери, паралелно со информирањето и мотивирањето на самите инвалидизирани лица, ќе помогне во подобрувањето на основните човекови права, а и можност да се покаже хуманата страна на македонската заедница.